И како што најавивме, во следно разговараме со доктор Светлана Крстевска, специјалист по педиатрија, кардиолог од клиничка болница Аџибадем Систина, за важноста децата да бидат во карантин, но од друга страна како да го надокнадиме витаминот Д кога во моменти на топло, убаво, сончево време мора да ги држиме дома. Добро утро, докторке. Добро утро и убав ден на сите слушатели на телевизија Сидел, меѓутоа и на сите пациенти и родители. Ајде, веќе најавив за што ќе зборуваме, објаснете ни зошто мора децата да бидат во карантин, која е важноста, но од друга страна пак како се нагласи дека викендот нема да има воопшто ни можност децата да се изнесат од дома, освен на своите балкони или дворови кои каде живее во живеалиштата. Мајките веднаш по социјалните медиуми почнаа да реагираат, добро, како ќе го надокнадиме витаминот Д кој што природата ни го дава, особено овие неколку дена? Значи, корона вирусот што сега е актуелен во овој момент, за среќа, во многу мал процент ги атакува децата. Значи, јас сакам и малце повеќе да се задржам на мојата област, значи за дечињата кои што имаат срцеви проблеми, децата со конгенитални кардиопатии, меѓутоа секако препораките кои што се однесуваат на општата детска популација се однесува и на децата кои што се засегнати од претходно споменатите срцеви заболувања. Првен, како детска популација, реков дека помалку се засегнати од вирусот. Не можеме, значи, точно да кажеме колкав е тој процент, меѓутоа сепак од овие држави, како што се Кина, наскоро Италија, кои што имаат најголем број на заболени пациенти од COVID-19, се добиваат некакви информации дека процентот на заболени деца е некаде околу 2 до 3% од вкупниот број на заболени од вирусот, а додека помалку од 1% се засреќаат деца под 10 години. Меѓутоа, како и да е, општите препораки кои што ги дава Министерството за здравје, како и Министерството за здравство, како и Институтот за јавно здравје, важат и за детската популација. Ваквиот живот кој што нели го наметна вирусот има големо влијание врз целокупната популација, меѓутоа и најмногу на децата, така да животот во изолација, во карантин доведува до ефекти како во социјалниот живот на децата, така и на нивното физичко и ментално здравје. На која сфера најмногу ќе биде офатена зависи од возраста на детето, така да, например, на доенчињата кои што се до 1 година и малите деца до 3 години, тие можеби најмалце ќе го осетат влијанието врз нивниот социјален живот, меѓутоа затоа што нивната мајка уствари е главната внимание кое што им го дава, меѓутоа пак како во социјалниот живот, така на физичкото и менталното здравје најмногу ќе се одрази на децата кои што се во предшколската возраст, а особено овие дечиња кои што се во школска возраст. Токму заради тоа семејството сега доаѓа во прв план, така да едно здраво семејство кој што знае добро да го организира целокупното слободно време за време на оваа изолација и за време на карантинот кој што сега ни следува за време на викендот, може позитивно или негативно да се одрази врз здравјето на детето. Така да родителите треба да бидат задолжени да организираат, како што кажав, слободното време преку различни играње на игри. Потоа исто гледам дека има креативни мајки кои што измислуваат разни игри кои што ние сме ги играле, јас лично како дете, или пак ги вклучуваат поголемите деца додека тие се наоѓаат во кујната при поготвување на приготвување на ручек или пак на нивните сладки додатоци. Во однос на точно и на физичкото здравје, треба да тие игри кои што ги организираат родителите да се однесуваат и во однос на подвижноста на децата. Значи, например, ако имаат поголем ходник да направат со лепливи ленти, како например ние го викавме куцкамен, значи да играат децата. Во однос на менталното здравје најмногу значи ќе се одрази на школските деца, особено значи тие што се помеѓу 10 и 18 години. Затоа треба да им дозволиме
дозволиме на децата во овој период да имаат контакти преку социјалните мрежи со своите другарчиња, со своите блиски, затоа што тие се оддалени, нели, одделени од бабите, дедовците и другите членови од нивното поблиско семејство, меѓутоа сепак тоа да не биде многу долго време. Сакам да кажам дека на децата кои што понекогаш сакаат да се изолираат во сопствената соба, и тоа треба да им го дозволиме, но сепак не треба во тоа да има претерување. Сепак родителите треба да бидат дел од нивниот живот и во текот на денот кој што течи како карантин. Во однос на исхраната е многу битна во овој период. За сите деца, посебно за дечињата кои што имаат проблем со срцата, значи срцеви мани, кај дел од тие деца може да биде намален апетитот, затоа што нивните физички активности се сведени на минимум и велиме дека тие не се истрчани, немаат апетит, меѓутоа пак има дел од деца кои што ќе бидат и склони кон дебелење, затоа што кај дел од децата ќе биде зголемен апетитот. Значи апелирам до родителите, до мајките пред се, значи да припремаат храна која што ќе може поквалитетно да биде спремена, зашто можеби поголем дел од мајките сега имаат време, се дома со малите деца, да тоа бидат пред се храна која што има нели овошје, зеленчук, приготувањето на храната да биде ако може, значи на пареа со барење, да не биде премногу варена храната. Исто така ако децата немаат апетит, немојте да ги форсирате да мора да изедат се колку што вие мислите дека треба да изедат. Не мора да се тоа конкретно 3 оброци доручек, ручек и вечера. Нека биде тоа, како што велам јас, јадење на секој 2 до 3 сати, меѓутоа повеќе да одиме на квалитет отколку на квантитет. И секако давајте им нека пијат повеќе течности. Во однос на суплементите, нели, тоа се витамини и минерали. Децата кои што добро внесуваат овошје и зеленчук, би рекла дека и не мора да додаваме дополнителни суплементи, меѓутоа во однос на тие деца кои што немаат добар апетит, оние деца кои што претходно пред овој вирус, значи почесто заболувале од респираторни болести, па можеби и на дел од децата кои што имаат проблем со срцето, би рекла дека може да се суплементираат со определени минерали и витамини кои што нели претходно ги земале, или пак може да се консултираат секогаш како една виртуелна комуникација со нас лекарите кои што претходно сме ги воделе тие дечиња. Тука како витамин, како што кажавте, би го спомнала витаминот Д. Тој е многу битен, секогаш велиме нели за цврсти коски, меѓутоа витаминот Д е на ниво на хормон кој што го зголемува имунитетот кај децата. Витаминот Д, да, треба да го продолжат обавезно. Можеби сега нели викавме некаде до крај на април дека треба да го продолжиме витаминот Д кај пред се да кажам дека во зимските месеци витаминот Д се даваше кај децата кои што беа до 3 години, меѓутоа јас препорачувам сите деца да го земаат, посебно тој препорачив и за децата кои што се за време на пубертет, тогаш тие растат и се развиваат, препорачувавме до почнување значи на сончевите денови. Меѓутоа сега имаме краток период кога децата се надвор и препорачувам да го продолжат во истата доза како што го пиеле за време на зимските месеци и за време на овој месец, и можеби ако оваа ситуација продолжи во мај, значи да не го прекинуваат витаминот Д. Тука би ги спомнале и овие сирупчиња или други лекови кои што као го зголемуваат имунитетот. Пак ќе кажам за децата кои што и претходно биле здрави, не би препорачала значи дополнително, меѓутоа децата кои што претходно често се разболувале може да земаат и од тој вид да кажеме имуномодулатори, имуностимулатори. Пак ќе кажам она што сме го препорачале претходно, или може да се консултираат со нас преку контактите кои што ги одржуваат. За сите деца, а посебно значи за овие дечиња кои што се со срцеви проблеми, напоменувам дека не смеат да ги прекинуваат вакцинациите. Мора да ги вакцинираат, затоа што ова ќе заврши дел од болестите кои што претходно ќе излезат, значи ќе влезат во градинка и тука повторно ќе бидат соочени со вирусите и бактериите кои што можат да предизвикуваат други болести. Затоа продолжете со вакцинациите. Исто така би рекла дека мора да го искористат на некој начин сонцето што сега го имаме. Како? Значи оние кои што имаат дворови, нив им е лесно, нели, децата ќе ги пуштат во двор и ќе бидат на сонце, тоа е исто така за витаминот Д. Оние кои што се во стамбените објекти, значи нека бидат на балконите барем по 15 минути. Тоа се однесува значи за секоја возраст, значи од доенчињата, малите, големите, школските деца, а оние кои што немаат балкони, нека отворат прозорец кога ќе влезе светлината, значи во некоја од собите, играта на детето
нека биде онаму каде што е сонцето. Во однос на пациентите кои што се со срцеви болести, тие се поподложни за овие заболувања за вирусот, така да тие кај нив треба посебно внимание да имаме, меѓутоа при појава на каков и да било симптом на некаква настинка, бидејќи овој вирус кај децата оди како сите претходни настинки, односно вирусни инфекции, обавезно да го контактираат или матичниот лекар или кардиологот со кој што претходно имале контакт. Во однос на терапијата која што ја пијат моите пациенти и сите пациенти кои што имаат срцеви болести, дали се тоа ацетилсалицилна киселина во вид на аспирин, андол, потоа АЦЕ инхибитори кои што сега се актуелни, да не ја прекинуваат терапијата, да продолжат со редовната терапија. И како што кажав, за секој проблем тие мора што е можно побрзо да не контактираат некој од нас лекарите. Јас исто така водам и деца кои што имаат ревматолошки заболувања и голем дел од тие деца примаат терапија која што спротивно, значи го намалува имунитетот, значи се деца кои што се на кортикотерапија, деца кои што примаат метотрексат, истото ваши. Значи не ја прекинувајте терапијата, продолжете со истата терапија, каков и да имате проблем, контактирајте на нас, вашите лекари. Докторке, ви благодарам за сиве овие советите како се од големо значење. Мислам дека утринава најмногу внимание задрживме на мајките, но и со голема причина. Се надевам дека како борци ќе ја завршиме победата со победа ова битка со коронавирусот кој што ја водиме. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас и ви посакувам добро здравје, останете дома. Пријатно.